Добар ден назад во отвореното студио на 1 ТВ. Јас сум Саша Рдански, вашиот водител на понеделничката програма. Имаме повторно една недела која ветува многу возбути во политичка смисла, во секоја друга смисла, бидејќи некако ни доаѓа секоја втора недела во Македонија, историска недела. Оваа недела ќе видиме што ќе се случува со нашиот натамошен од кон евроатлантските интеграции. Дали конечно ќе се успее да се формира некакво мнозинство кое што ќе се одлучи да решава во парламентот по прашањето за отворањето и именувањето на уставот согласно договорот од Преспа и согласно со условите за понатамошна евроатлантска интеграција. Но бидејќи не е се само политика, бидејќи животот има и некои други свои содржини кои што не се помалку важни од колку само политиката, веќе денеска со мене овде во студиото имам таа чест и задоволство да бидат господата Христо Лазаров веднаш до мене и професор доктор Александар Ставридис, кои што и двајцата се добитници на годинешнова, како што веќе се знае, 11 октомвриска награда за животно дело. Господа, добре дошле. Добро најдобро. Добро најдобро. Наградите за животно дело се најзначајните признанија кои што се делуваат во една држава како еден знак на општеството да ги признае и да ги почести онија за кои што се верува дека навистина придонеле со своите работи. Како е да се прими една таква награда? Ристо, како е да се прими една награда за животно дело? Мислам, тоа малку значи дека веќе не сте веројатно во цветот на младоста, меѓу другото. Прво тоа. Ја се надевам дека, значи, се разбира признание за она, значи, признание за тоа дека не сте живееле джабе напразно, дека сте направиле нешто во животот и се надевам дека не е патокас кон заборавот, дека поминало нашето време, зависи, но пред се навистина признание, доказ дека сте живееле, нели? Тоа не е наш изум, тоа е пракса во целиот свет. Кај нас тоа на времето последниве, ајде да речем последнава деценија и кусур, беше малку поинаку поставено. Не беше битно делото, најмалку животното дело, повеќе беше припадноста, највеќе политичката припадност. Мислам дека работите треба да се вратат на свое место и да продолжи таму кај што застана одамна. Професоре, вие вашите признанија ги имате добиено со стотици илјадници пациенти кои што стигале кај вас. Сепак една ваква награда е и чест известна, претпоставувам, нели? И голема чест и задоволство да се прими таа награда. И мислам дека таа награда ја добив за својата долгогодишна работа како лекар. Веќе на крајот на овој месец правам 50 години како сум лекар, завршен лекар по медицина, а 43 години како сум специјалист по урологија. Ристо, ќе ни дозволи малку да поразговараме, бидејќи сте вие сепак една од, да кажам, од по необичните семејства, не само вие, туку и вашите претходници во македонската историја на областа во која се занимавате во медицината. Мислам дека вашиот дедо има завршено во Бејрут медицина на почетокот на минатиот век. Да. Така ли? И тој се викаше Александар Ставридис. Да. Потоа се враќа во Македонија и мислам дека отвора можеби првата болница во Скопје. Да. Тоа е негде кај 900. Не болница, а амбуланта со мала операциона сала. Но добро. Да. Операциона сала тоа треба да е негде 906 година? Не, тоа е 912. 912 година, се извинувам. Значи он доаѓа 904 после 3 години со помош на неговите браќа кои беа трговци, они му помагаат да отвори таа приватна амбуланта. Ако не се лажам, тоа беше негде како во Пајко Мало, таа зграда. Во Пајко Мало, да, во елитното мало тогаш на тогашно Скопје. Добро, таа болница потоа ќе прерасне и во вистинска болница во 30-та година. 30-та година, тоа е болница која е лоцирана, точно беше лоцирана и залепена со зградата на Ибни Пајко. На ова место е сега музичката академија. Таа зграда не преживеа во земјотресот? Не, после срушена по земјотрес беше беше доста оштетена. Инаку во таа зграда која е изградена 930-та година,
постојава 20 постели, 20 соби. Како санаториум, да тоа, видите, тоа што се вика санаториум. Иначе тоа е приватна болница, нешто аналогно. Имаше и две оперативни сали. Имаше две операционни сали, ренген апарат за Скопје, бидејќи тогаш немаш уште не беше измислено, да. Филмови немаш, не можеба да се прават снимки. Така е. И лабораторија. Значи, сите диагностички методи... У тоа време, можни диагностички методи постојава тука. И таа болница беше формирана у тој смисло да работи хирушки интервенции. Затоа им постојава две операционни сали. Таа путот ќе приде... Чекайте сега, вака. Вашиот татко, професор докторот Сотир Ставридис, значи синот на вашиот дедо, и тој продолжува во областта на хирургијата и лекарството. И хирургијата, првите чекори на хирургија ги прави во овој санаториум. Тој санаториум потоа ќе, откако ќе заврши овој Српска Југославија, како беше времето на Кралјевина Југославија, па окупациите и така натаму. Да. Таа болница потоа ќе прејде во државна собственост на извесен. Не, видите вака. Ова болница работи до 1941 година. Добро. Кога почна Втората светска војна. И дедото ја затвора болницата и инвентарот го дава на тогаш на ЈНА, односно на партизани. Така, така. И... Но вашиот татко има завршено во Грац и има работено во таа болница работено, во 30-тите. Тачно, тука почна и тука ги стекна првите искуства од тогашни познати хирурзи кои работеа хонорарно во болницата, а тоа се професор Джукнич и полковник Брановачки, кој бил во војната болница тогаш на Скопје. Со други збори, не можеше другчије да излезе, освен и вие да студирате медицина. Не, само ово да ви кажам. А инаку тие работеа едниот во војната болница во Скопје, а другиот во земската болница, каде што и мојот татко има работено, до почнување на Втората светска војна. Потоа и вие завршувате медицина. Да, ја завршувам. Истина ви кажам, да беше татко ми жив, може и немаше да студира медицина, бидејќи у тоа време татко ми беше заљубен во како се вика, во заљубен во техничките науки. И он сакаше нешто од техничките науки да... Некој инженер нешто така. Да, технолог. Он беше заљубен во технологија, бидејќи технологијата тогаш беше имаше голем подем у тоа време. Ама јас имав 15 години кога почина татко ми, така да јас и после одлучив да идам на медицина. Немаше кој да ме спречи. А кој одлучи син ви доди во? Сам. Сам одлучи. Сам одлучи. Вашиот син е исто така доцент доктор Сотир Ставридис, денеска урулок, на да. Уролог на клиниките и така. Да. Што е тоа? Некаков семен товар е, некаква семена, не би рекол товар туку и задоволство и остарување. Па, знаете што? Као што кај вас. Што... Јас сум прв новинар во моето семејство. А не. Ама има и други случаи. Има други случаи каде што знаете што ако се едни муабети, едни разговори водат секојдневно од областта, да кажеме, на новинарство, на книжевност и на сето тоа влие на децата. Го имам тој проблем со собствените синови, не да скажувате и покрај моите најдобри напори. Ја мојот го решив, ја успеав да го спречам. Е, па добро, ама ти, татко ми не беше живи, не можеш да го спречи тоа. А јас не сакав, јас му кажав, која заврши, која... Бидејќи он, тогаш веќе беше гимназија, не беше биолошко училиште за биологија Никола Карев. Јас му кажав, што сакаш, треба за приемен испит се спремаш. Одлучи. Сакаш медицина, сакаш економија, сакаш право, али тогаш нели имаше некои прирачници за полагање на приемни испити и викам да набавиме тоа и да се спремаш приемен испит. И он вика јас медицина и онда се спреми. Вашиот татко беше основач на урологијата во Македонија, вие исто така сте прочуен во својата исто така урологска, хирурска, да кажам, линија на медицинарење, а и вашиот син е во истата струка. Он меѓу другото... Специализација. Да. Он меѓу другото се занимава, мислам сега да не испадне фалење, единствен кој се занимава со лапароскопска урологија, бидејќи постои лапароскопија и во абдоминалната хирургија, која е прва воведена во Македонија, уште од покојни професор Пеев, а ова е... лапароскопија во урологија, значи на уролошки интервенции. Покрај, и знаете што,
Урологијата е исто поврзана покрај лапароскопија, имаме и ендоурологија. Тоа се трансуретрални интервенции на тумори на вомочниот меор, онда простата. Више многу, многу ретко се оперира класично бенигната простата. Малигната се оперира исто лапароскопски во последно време, али и се оперира и отворено, некои оперираат отворено. Ќе се навратиме на медицината, откако прво Ристо малку сакам да го распрашам и испрашам, бидејќи човекот има издадено до сега 40 книги, има барем уште толку преведено, 15-тина се од Ристо сепак од твоите книги, не од вашите книги се знаеме на години. 15-тина од твоите книги се преведени на други јазици и така натаму. Од каде таа желба да се пишува толку многу Ристо? Што е тоа? Има семе на некоја традиција или не, нема тука никаква семејна традиција. Тоа е сега тие почетоци се знае дете бе в четврто одделение на летување, така. Така почна. Некоја наставничка одиграа улога? Не, е наставничка, но многу убаво девојче. Знаев дека има женски фактор во целата таа приказна. И тоа кини се во гимназијата посериозно. Тоа беа времења тие 60-те, 70-те, кога литературата уште беше на цена, кога да објавиш две песни, па како гимназијалец особено, во разгледи или во современост, беше настан како денеска да објавиш две книги. Так. Отприлика, бидејќи денеска се печатат во Македонија 400 книги, без никакви рецензии, да издавачите немат рецензенти, уредници. Дај, плати, објави, готово, нема овај. Така што... Дали е тоа добро или лошо? Дали лошо, од, се разбира дека од квантитетот не излегло. Се разбира дека е лошо, инако никаде во светот не би имало уредници. Уредниците се многу важна алка во издавачкиот процес. Кај нас тоа исчезна, кај нас имаше исто. Се враќаа ракописи кај нас, не знам дали сега денеска е вратен некој ракопис. Ако е вратен, се издава приватно. Ако не приватно. А сега се конкурира и приватно се конкурира пред Министерството за култура со книга, што е малку необично. Покрај писателска, 52 годишна новинарска кариера. Јас, колку што памтам, беше меѓу другото и директор на Млад Борец, потоа на Комуниса, не знам да ги редам поредно, и на Нова Македонија, Тањук, се разбира на Телма телевизија и така натаму, што една долга кариера. И таму ни е ситуацијата со новинарството како во литературава, падат и се стандардите. Ја го знам одговорот, ама сепак. Тука следува прашањето дали воопшто сега имаме ние новинарство такво какво што се подразбира во светот. Прво мислам на ова пишуваното новинарство, нели? Ние никогаш не сме имале New York Times, нели, и Guardian и ова, ама сме имале Нова Македонија, сме имале сериозни весници, сме имале други сериозни весници. И на Балкан форум беше меѓу другото тогаш уредник едно време, да. Тоа беше многу занимливо. Тоа беше друго, тоа списание беше, ама тоа беше, нели, таму имавме ние соработка со Бродски, со Кисинџер, со Бжежински. Врни ми, да, посвоите. Но настрана тоа, ние имавме едно новинарство како дел на тогашното цело новинарско живење во Југославија и едно новинарство што беше ценето. Сега има редакции во Македонија сега, што имаат помалку дописници од Нова Македонија на времето во Тирана, во Софија, во Москва, во, значи, то, со 4, со 5 души, со 6 души импровизација. Ристо одржа еден бележит говор за како благодарност од мене сите за примањето на наградите. Ристо говорот го заврши со македонско име нема да загине, а мислам дека суштината на говорот беше за важноста на слободата и за храброста како да се дојде до слобода. Ги спомна па барем десетина најзначајни имиња од она што тебе сепак ти е потесна област, значи од литературата, од поезијата и така натаму, да не ги редам сега сите кои се или ако сакаш ќе ги редиме, Дацо Шогов, Малевски, Карамајов и така натаму. Зошто тој порив да се говори денеска за слобода, Ристо? Зошто тој порив во моментот и зошто тој порив, може да е прашањето погрешно, може би секогаш треба да се говори само за слобода?
Секогаш да се говори за слобода ми личи на една многу, многу, многу здодевно секојдневие. Да се говори вака за слободата, значи да се пека по слободата, да се сака слободата, што поинаку речено би значило има недостаток од слобода. Да не речем нема слобода, ама ајде да бидам еуфемистички, недостаток од слобода. Нас ни треба слобода. Нас ни треба свест за слободата. Нас ни треба свест за тоа дека таа слобода е извојувана, не е подарена од никого, не е падната од небо, дека за тоа се дадени многу, многу жртви, дека... Еве да те цитирам, а да не заборавиме. Тајната на слободата од давнина се крие во храброста. Затоа за храбрите секогаш беше било подобро да се умре за слобода, отколку да се робува цел живот. Затоа и денес слободата не е ништо друго, освен шанса да бидеш подобар. Слободата значи некаков ризик, Христо. Има ли денеска превземање на ризик за да се биде слободен? Или луѓето... Много малку има повеќе конформизам, повеќе опортунизам, отколку ризик. Ризик има, изгледам во бронза, во парковите, каде што ќе видите споменици на партизани, кои не биле постари од 25 години кои загинале. Редко ќе најдете партизански споменик на борец постар од 25 години. Редко ќе најде тоа говори дека слободата се баш се сваќала како храброст. Идеал. Идеал се разбира и дека за слободата, како беше таа, има една друга партизанска песна, ово нам е наша борба дала. Да, да, така. Не, кад се гине да се пева. За слободата така. Се гинело со пеење. Со пеење. Професоре, не е баш оптимистички ова пледоаје во Наристо околу состојбите со слободата во Македонија. Какви се состојбите во медицината? Еве, вие дојдовте до највисока, да кажам, почеста и искуството ви е такво што веројатно имате и право да дадете некакви оценки. Каде се наоѓа медицината во Македонија после 50-тина години од ваше практикување? Па видите, да ви кажам. Медицината до пред можда 10-тина години беше врвна кај нас. И можевме ние да парираме и да соработуваме со сите медицински установи, зборувам за урологијата, нели? Па чак и за хирургијата, во бившите ју простори. И односно, кога бе цела Југославија, можевме во таа... Да ви прашам, да не идеализирате, да не е тоа една жал за младост, не. Па дури во таа смисла не. Да не ве нападнат дека еве сега... Помина тоа време, па жалите по тоа време. Знаете што, сега да ви кажам, најголема грешка во едукацијата на новите кадри е Болонја систем. Воведувањето на тој образовен систем. На тој образовен систем. И од таму се иде надолу. Порем да ви кажам дека вечерва со мене главната дебата ми е за состојбите на високото образование. Ќе биде ректорот на Универзитетот Кирил и Методи, ќе биде ректорот на Американскиот Универзитет во Македонија и ќе биде заменикот министер за образование. И една од, заправо, главната тема е состојбите со образованието. Значи, вие лоцирате проблемот со вашата струка во образованието, а не во... Да, во образованието и тоа зборам сега за... Медицина, за медицинско дело. Да, се разбира. Не можем ја за економија. Не може да тест биде преоден на испит. Мислите, во писмени форми? Во писмена форма. Мора да има контакт професор, студент, со практична работа и со теоретско знаење. Практично и теоретско знаење. Христо, дали е тоа дел од општиот проблем у Македонија образованието, пошто еве професор Вилка е главниот дел? Е голем еден од проблемите и тоа суштествен проблем е системот на образование. Разгранетиот систем демократизиран на образование, замислете, ние имаме факултет, машински факултет кој се смета за еден од потешките, ако не и најтешки во светот, нели? Да. Имаме во Виница.
Дайте ми, господа, колко правни факултети има в Македонија? Не знам. 23. Па, има, има... А може и 24 да се моли, 24. Имам 4-5 и медицински. Тоа сакав да ја прашам. Да. Има ли Македонија капацитет за 5 медицински факултети? Не. Нема. И зошто? Што е тогаш резултатот? Што е? Дали произведуваме луѓе за извоз? Дали е тоа бизнес? Не, тоа е разводнување на квалитетот. На квалитетот. Еве сега да ви кажам. Со отварањето на приватните болници, овие две, и сега некоја трета таму отворена, не ја знам, и четвртата која затвори, отвори, грото од специјалистите, и тоа добри специјалисти, ја напуштива јавната здравствена установа и отидува во приватните. Така да. Добро, ама не можете да ги обвините луѓето. Ти доја за подобра живејачка. Не ги обвинувам луѓето. Само мислам дека самата организација на здравството го направи тоа. Заправо, за обвинување е државната власт која требала да добие услови, да направи за достане. Тоа што, например, и со наградата. Да, тоа сакам да ја прашам. Приватното, се извинувам. Приватното здравство е логичен след на обществените промени. Но малку е известена логиката тука, што приватното здравство во добар дел го користи обществени, државниот фонд за здравствено осигурување. И тоа малку ги дерогира работите, па да се разбира, тоа е приватно, е приватно. Кој сака, може да оди. Али не можете вие, ако дојде, ако е хроничен пациент, и ви напишете хронична терапија, да он, ако дојде во приватно здравство, не може да ги земе овај лекарствата преку фондот. И онда треба да одат на, да бидат упатени од лекарот на примарна здравствена заштита во една од установите државни, односно јавни, и да тамо, пошто сите јавни, сите лекари во јавното здравство имат печат со број. Ние немаме. Јас ќе се умешам само 2 секунди, нема да ја кажам време, ќе се умешам во подрачје што не е моја. Јас знам, не сака или така, да Сашо не спомна, или намерно, или случајно, се едно. Јас знам примери, неколку примери, добри примери, на пациенти, на мој близки луѓе, кои се вратени од Загреб, од Белград, од клиниките, од операции, од Белград, од Загреб. Зашто сте дошли тука кога во Скопје имате тоа? Да. Тоа било некогаш. Да, за некој збор, да. Не за се. Исто, ќе биде непријатно, ќе биде да го прашам професорот ова прашање, а тебе ми е позгодно да те прашам. Зашто во Македонија се дават национални пензии само на уметници и на писатели, а не, да речеме, и на доктори? Бидејќи кај нас пејачи може да добија, се разбира, заслужено, свирачи, писатели и така натаму, национални пензии. За животно дело. За животно дело. А доктори, инженери и така натаму не добиват. Еве доктор. Има тоа смисла некоја подлабока? Има доказ за тоа, но мислам дека треба темелно обмислување на тој систем на наградување. Значи, не сакам да го навлечам, ама ќе го навлечам гневот на колегите мои писатели, да речеме. Не се писателите единствени што треба да добиваат награди, нити глумците, ниту, значи сите, но треба низ еден обмислен систем. Ние претходно имавме награда Гоце Делчев за историчари. Таа награда дојде ова познатата гарнитура, и ја укина наградата и воведе 23 октомври награда. Така, ако прават секој да укини по своите критериуми, отиде конјот во реката. Значи, второ, не треба направен уште еден дефект со наградите. Значи, еснавските награди, наградите треба да бидат награди. И толку. Тие се врзани сега, не би беше непознато, но прва работа што ме праша кога објавија на 12-ти, која рекува дека сме добили награди, утре ме викна во Министерството и човекот ме праша кога ќе заврши доделувањето да појдам да потпунам некој формулар за пензија. Аха. Каква пензија? Се покачува пензија? Тоа следува, да. Ама се покачува... со еден
необичен критерију. Може така треба, јас не имам против вама. Тоа треба да се обмисли. Значи, вака сега се покачува до највисоката пензија во државата. Што е нелогично, не викам ја, не сум против да се има додаток, но нелогично е председателот на државата, еден од председателите на државата, почина пред еден месец со пензија што е иста како овие пензии. Значи, не е битно дали е писател, дали е доктор, дали е ова. Значи, треба за сите да има. Стопанска комора треба да си... Па нешто има тоа. Мисто, не би сакал да го завршу овој муабет, да не те прашам, бидите освен што се разбира со таа кариера новинарска, си долги години во литературата, беше и председател на ПЕН, Друштвото во Македонија. Каква е состојбата со литературата во Македонија? Имаш можност да се свртиш на назад и навистина направиш вреднување, парем како што професорот тоа го прави за медицината. Каде оди македонската литература? Македонската литература во моментот доживува, кога се гледа вака, нели, низ објави, низ ова, доживува некаков процут, доживува дури и експанзија во преведувањето во странство, но тоа не е гаранција дека ги достигнува и врвовите на македонската литература, почната со првата стихозбирка на Анцо Шопов 45-та година. Значи, има за среќа многу добри, многу надежни млади автори и тоа сите треба да не радува. Има автори што добиле европски награди за литература, Лидија Димковска, Гоце Смилевски и така. Значи, од една страна имаме свет врв, од друга страна имаме луѓе што сакаат да се прошверцуваат, да речем, значи, слободно. Значи, во просека одеме сарма. Така, едни месо, едни... Но повеќе, помалку месо, се помалку месо има... Господа, јас ви благодарам, професор Ставридис, Христо Лазаров, благодарам многу.